Во рамките на патрониот празник денеска, меѓу другото, беше промовиран и фондот за наука на Универзитетот Гоце Делчев и каталогот на изданија. Каталогот на изданија оваа година е најбогат досега со најмногу изданија кои произлегле од Универзитетот Гоце Делчев. Денес, во очи на патрониот празник, 8 годишниот патронен празник на Универзитет Гоце Делчев, го промовираме шестиот поред каталог на изданија. Секоја година традиционално на нашите патронни празници ги промовираме изданијата кои што сме ги публикувале во претходната година, што значи во временски период од еден до друг патрон празник. Денеска го промовираме шестиот поред каталог на изданија, кој што е најбогат досега, најобемен досега, содржи 199, значи околу 200 публикации, представени на околу 100 страници, тоа се публикации кои што се објавени во електронската библиотека на Универзитет Гоце Делчев, меѓутоа и изданија кои што се печатат, а тоа се универзитетските изданија, универзитетски гласник, универзитетски билтен и универзитетски вестник. За 8 години ова е шести поред каталог на изданија кој што го публикува Универзитет Гоце Делчев. Се вкупно од претходната година имаме публикувано 160 учебници и учебни помагала во електронската библиотека на науката. Ова е во рамките на учествуваат сите професори од сите единици на Универзитет Гоце Делчев. Нашите очекувања се остваруваат, секоја година имаме се повеќе и повеќе издања, печатени и електронски. Покрај каталогот на изданија беше промовиран и фондот за научно-истражувачка работа, кој оваа година е користен за научни проекти од различни области. Оваа година има 28 проекти кои што се финансирани од фондот за наука при Универзитетот Гоце Делчев. Само че споменам една темелна определба на Универзитетот во поглед на тоа зашто е овој фонд изграден како таков и зашто е оформен. Еден од темелните документи на Универзитетот, не само на овој универзитет, него на секој европски модерен универзитет, се основните определби во Магна Карта Универзитатум. Таму има една реченица која е неприкосновена во делот на тоа дека професорите имаат неприкосновено право да произведуваат и да пренесуваат знаење. Тоа е оноа што ниту еден закон, ниту една правна регулатива или легислатива не може да го сопре. Значи се неприкосновени во поглед на производството и во поглед на плацирањето на нивното знаење. Ако е тоа така, а овој универзитет почива на таа определба, на таа Магна Карта Универзитатум како темелна определба на европскиот хуманизам, во основа на темелните вредности на Европа како модерно општество изградено на принципите на хуманизмот и на социјалната правда, ние како универзитет сметавме дека не ќе можат нашите професори и нашите истражувачи да произведуваат и да пренесуваат знаење во еден универзитет кој е така млад и така со малку години на постоење, доколку таа активност не ја поддржи во максимум. Затоа пред 3 години се формира фондот за наука на универзитетот со едно основно тежнение да нашите истражувачи, нашите професори добијат доволна количина на средства да можат да истражуваат, да можат да произведуваат знаење и да можат да пренесуваат знаење. Денеска значена активност на универзитетот со 56 акцини проекти со фонд што моментално тежи 400.000 евра. Значи, средства што универзитетот, како што каже ректорот на универзитетот, професор Дмитрев, универзитетот го обезбедува од своите активности, не од некои донации, не од некои државни пари, него од своите собствени активности и активности кои се несуваат во голем дел пренесувањето и продажбата на своето знаење. Секогаш се водам од едно најобично правило. Најдобро затворена врата е отворена врата. Мојата врата во универзитетот е комплетно отворена секогаш. Значи, или да тргнеме на другата, најдобра или најефтина работа е вистината, се другото е поскапо. Нека слушнат сите, нека видат сите, зашто трошиме пари и кому даваме пари. Покрај фондот за наука оваа година новина е тоа што делот тој фонд се пренасочува во фонд за мобилност. Да, од оваа година веќе регулативата е направена и помина на Сенат, е донесена одлука со тоа што се формира еден дел од овој фонд за научно-истражувачка работа, кој го нарековме фонд за мобилност. Овај фонд за мобилност пред се е наменет за помладите научно-истражувачки работници, кои што не можат да ги користат средствата од фондот за научно-истражувачка работа, затоа што тие се млади истражувачи, кои што тек почнуваат во оваа дејност, но за да не бидат лимитирани, ние предвидовме средства кои што се однесуваат само на нив, значи не може некој друг да ги користи, само на нив, да можат да бидат мобилни, како што кажува и самиот фонд,
да ги користат средствата, да патуваат на семинари, конгреси, советувања, различни работилници, да учествуваат во стручни престои, кои што средства ќе ги обезбеди универзитетот и ќе ги финансира овие помлади научно-истражувачки кадри кои се дел од универзитетот и кои утре ќе бидат носители на целата научно-истражувачка, управувачка и така натака структура на универзитетот. Покрај овие промоции, прославата на почетокот започна и со прием на пензионираните вработени на универзитетот од страна на ректорот на УГД. Одбележувањето на патрониот празник продолжува со свечена седница на универзитетскиот сенат утре, но и доделување на плакета на ману за особен приденес, промоција на професор емеритус, промоција на почесни професори и доделување на почесни докторати. Утре е предвидено да биде промовирана и монографијата за Универзитетот Гоце Делчев.